Бугарија да помогне за реализирање на одлуката на Европскиот совет од 2020 година за почеток на преговорите со Македонија и Албанија. Шефицата на Европската комисија фон дер Лајан од Софија со клучна порака за регионот, вели дека е важно земјите членки на Европската унија да го исполнат своето ветување во овие тешки времења кон своите соседи. Сакам да ги подсетам сите дека во 2020 година Европскиот совет донесе голема одлука за исчекори да каже: сега е време, како што ветивме, да ги почнеме преговорите со Македонија и Албанија. Европскиот совет потврди дека ова е обврзувачки збор. И мислам дека е важно сега да испорачаме заедно. А за вас, многу јасно сакам да кажам дека темата за заштита на малцинствата е основна вредност на Европската унија. Се подготвувале терен за нови отстапи во преговорите со Бугарија далеко од очите на македонската јавност. Дел од македонскиот политички врв во Брисел повторно ќе се намаса со бугарската министерка за надворешни работи Теодора Генчовска за да се доближат позициите околу билатералниот спор. Додека во Брисел се крои можно решение, опозицијата повторно ја кани власта пред народните избраници месецов да се појави пред комисијата за надворешна политика и да ги достави нацрт документите кои ги договараат со официјална Софија за заеднички да се разгледаат клучните прашања. Македонско-бугарските односи и најбитните документи во овие билатерални релации, како што е договорот за добрососедство, веќе имаме востановена пракса од 2017 година, кога тогашниот премиер со високи представници од МНР побара да имаме седница на Комисијата за надворешна политика, истата да биде затворена, и на барање на пратениците таа се случи, каде што се разгледа нацрт договорот за добрососедство, подпишан во 2017 помеѓу Македонија и Бугарија. Пратениците очекуваат власта позитивно да одговори на нивните барања, доколку вистински се залага за принципите на инклузивност, отчетност и на заедничко работење на сите институции, вклучително и на пратениците како народни избраници.